На 21 март посакуваме добре дојде на пролета, ден на екологијата, меѓутоа 21 март е и Светски ден на поезијата. По тој повод, јавната локална библиотека Илинден во своите простории изложи збирка поезии на свои роднокрајни автори. Покрај збирките поезии има и кратка биографија за роднокрајните автори и извадок по една песна од секоја книга. Убаво е што Делчево има свои роднокрајни автори кои што создавале или создаваат прекрасна поезија, прекрасни песни. Убаво е што јавната локална библиотека Илинден има збирки поезија од свои роднокрајни автори кои што може да ги понуди на своите читатели. Ние изложивме вкупно 13 роднокрајни автори, односно нивни поезии. Ќе ги споменам сите со име и презиме. Тоа се Киро Филиповски, Ѓорги Џаџов, Љупчо Ѓоргиевски, Маја Цврдачка, Перса Стојчевска Стојановска, Билјана Поповска, Билјана Начовски, Сабри Димиров, Стефан Спасевски, Васил Маневски, Христина Делоска, Спиридон Митевски и Димитрија Стојчевски. Изложбата ја поставивме денес по повод Светскиот ден на поезијата, а ќе биде отворена и во следниве неколку дена.